Сите правни и физички лица, запишани во Единствениот регистр на земјоделски стопанства, како и земјоделските задруги, можат во подрачните единици на Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој да достават барања за користење на финансиска помош по мерката 103 од ИПАРТ програмата. Мерката 103 се однесува за инвестиции во преработка и маркетинг на земјоделските и рибните производи, за нивно преструктурирање и надградба до стандардите на Европската Унија. Во мерката 103, значи инвестиции за преработка и маркетинг, овде приоритетни сектори во производство се на вино, значи производство на вино, преработка на овош и зеленчук, која е многу битна за нашиот крај, Пијанецо и Малешевијата, бидејќи немаме такви преработувачки капацитети, значи млеко и млечни производи, производи од месо, тука може да конкурираат и физички и правни лица. Приоритетните сектори, производството на вино, преработка на овошје и зеленчук, млеко и млечни производи и производи од месо, се од големо значење за Пијанец, бидејќи се поголеми бројот на лицата кои одгледуваат овошни насади и се занимаваат со сточарство. Ги молиме сите заинтересирани земјоделци, дали са евидентирани, дали са регистрирани, да дојдат во нашите канцелари и простори, каде што ние како советници ќе им дадеме поддршка и ќе им изготвиме деловни планови или технички проекти со кои ќе можат да конкурираат. Тоа ќе биде бесплатно извршено од наша страна. Оваа година 2013 имаме 16 направени такви програми кои сите ни се остварени. Сите заинтересирани лица по оваа мерка ќе можат да аплицираат до 10 декември во работните единици на агенцијата.